Среќен ви ден, среќни луѓе. Екипата на Алфа телевизија на Државна лотарија на Македонија денес допатува во Виница. Мало, убаво, мирно градче со долга историја. Град опкружен со природа, но и град кој што има многу богати археолошки наоѓалишта. Секако и град со многу продажни места на Државна лотарија на Македонија. Токму едно такво ќе посетиме денес. Прво само треба да најдеме некој случаен минувач. Инаку во моментов се наоѓаме секако во близина на продажното место каде што одиме, но ова место го знаат како кај бунарот. Бојаџиски бунар, го гледате во позадина, стар древен бунар, можеби е некоја символика што со оглед на тоа што бунарите носат среќа. Па да видиме денес кому ќе донесеме среќа. Ајде да започнеме, бараме случаен минувач. Добар ден, убав ден, среќен ден, гледам некого таму. Како сме? Добро сме. Дали сакате да се испробате среќата со Државна лотарија на Македонија? Не сакате. Сигурно? Сигурно. А да не се предомислите случајно? Не, не. Добро. Ајде, некој друг ќе сака во тој случај. Дали да тргнеме на кај бунарот или да си супатиме на кај Вивардар, се вика продажното место. Добар ден, господа. Некој од вас да не сака да се испроба среќата денес? Ништо не вложувате, можете само да добиете. Сигурни сте? Госпоѓо, вие? 100 пати. Дали сакате да се испробате среќата? Во многу убав ден, зошто да не? Ако не пробате, како ќе знаете? Нели? Не сте по тој спорт. Добро. Добро, ќе завртиме на кругче тогаш да видиме кој е по тој спорт, така? Госпоѓо, добар ден, убав ден, среќен ден. Дали сакате да се испробате среќата? Зошто да не? Сигурни сте? Имам термин. Од колку е терминот? Колку време имате до терминот? 20 минути. 20 минути, за 5 минути завршуваме. А што тоа го правите? Добивате грепки. Треба само со мене да дојдете една грепка да изгребете. А за возврат уште седум грепки ќе добиете, ќе си ги земете со вас. Ме, тоа не знам да тоа. Ништо, само гребеме, ништо друго не прави. Со една паричка или со едно гребелче. Никош до сега не се имате обидено да гребете? Не, не сум. Не, не сакате сега дефинитивно? Да, не, не сакам. Добро. Ај се најубаво на вас. Ви благодарам и вам убаво да си поминете каде и да одите. Дечки, вие што правите таму? Имате работа во моментов? Освен на телефони што дремете, сакате да си испробате среќата? Не сакате? Зошто, Виничани? А, до сега никогаш вака долго не ни требало да најдеме некого. Добар ден, убав ден, среќен ден, здраво, поздрав, како сме? Добро сме? Дали сакаме да се испробаме среќата денес? Не. Ау, ништо од символикава со бунарот. Ајде видиме. Добро. Ќе си почекаме. Ние веќе дојдовме до овде и сега нема бегање. Дали да одиме лево, дали да одиме десно? Можеби во меѓувреме некој ќе дознаат веќе дека сме тука, па самите ќе сакаат да дојдат. Натаму, почни да врне. Почни да врне. Ајде, дечко, така де. Храбрите ги прати среќата. Си го испи кафето и сега друг човек, веќе јас така сум без кафе, да се запознаеме. Здраво, Филип сум ја. Филип, мило ми е. Филип, вака, само ќе морам некаде да ти го ставам, извини, вака, прости ми, да се тргнеме прво од улица, да не се случи нешто, па после да не има на вести. Еве вака, Филип. Ќе треба да гребеш грепка, така? Добро. Ајде, Филип, да појдеме ни најбом. Ако ти текне во меѓувреме нешто убаво што би сакал да го споделиш за Виница со нашите гледачи, слободно повели. Добро. Ајде, сега се упатуваме кон Вардарзи. Го знаеш ова продажно место? Да, да, и да. Да. А, дали овде знаеш нешто да си изгребеш некогаш? Да, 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 знам. Да? Може. А грепки? И грепки, да, гребам и грепки. Која ти е омилена? Само да Или која најмногу? Златна рипка. Златна рипка. Да. Да. Овде после ќе ти покажам што ќе добиеш на крај, а сега внатре ќе видиме, Тоше ќе ни каже што ќе гребеме на лице место. Важи? Пред очите на публиката. Важи, нема проблем. Ајде, Филип. Тоше, добар ден. Добар ден. Не знам дали се знаете со Филип, тој рече дека се знаеме, го знае местото на секој случај. Пред да му понудиме грепки на Филип, јас само да прашам, Со оглед на тоа што сте во близина на бунар, бунарот има некоја символика, значи среќа, дали е ова можеби среќно продажно место, односно што сѐ им се паднало овде? Па ја мислам дека е среќно. Има добиено тука и 1.500.000, кола има паднато, 100.000, 50.000, и тие ситните стално се добиваат. Да, како кажуваш, кола како да не е ништо, но има една друга локална легенда. Како паднала таа кола? Ајде да колата, слушнеме, Тоше. БМВ-то, човекот беше на свадба тука во Виница и си зема 10 грепки за За подарок за младите, за младите подарок и вика: „Дај ми една мен.“ И ги зема, носи ги грепките на младите, ништо не добиваат. После две-три недели он во џебот, во сакото го ставил добитиот лост негов од БМВ и си доби БМВ. Ете што си е среќа. Среќата си е среќа. Никогаш не знаеш. Ајде сега да видиме што ќе гребе денес Филип. Може милионер да гребеме, Филип? Може, да. Да си изберете вие. Може. Ајде. Дали некогаш имаш гребено милионер? Да. Да? Да. И знаеш, значи, сите правила, како оди, што оди, добро. Дали имаме гребелче некое? Имаме гребелче, имаме гребелче, да. Ајде да видиме. Да. Три полиња исти, така? Добро, да. Главните награди се два пати по 10 милиони денари. Добро. И осум пати по милион. Што посакуваме? 10 милиона. Да, ама доволно и 1 милион. И 1 милион е доволно, да. Што ќе направиш ако добиеш 10 милиони? Ајде да слушнеме. Гребалчето. Што прво ќе направиш? Половин милион ќе дам на сите сираци во Виница. Леле, браво. Половин милион ќе се задржам за мене. Леле, ала да ти, па тогаш мислам дека сега сите ќе навиваат за тебе. Ајде, Филип, со среќа нека ти е. Браво што помисли прво на другите. Обично луѓево сепак секогаш прво на себе си помислуваме. Нема тука точен, неточен одговор, но ето говори за твојот карактер. Тоа си е. Зошто да не ти се насмевне среќата, ете, баш тебе. Ти убаво гледаш, не ти требаат очила, така што може да ни коментираш што гледаш, а што ние не гледаме. Што ти фали сега? Ти фали уште еден милионер. Фали ми уште на 150 денара. И тоа е за почеток. Ајде, и почетна среќа. Почеток. Во игра сте повторно, што? 150 денара уште над, имам 350. 350. Ајде, ќе си земете друга, ќе. За да имаш три. Да, да, има добивка од 150. Добро, за да имаш, јас разбрав дека имаш. Добро. Не, не, има, има, има. Така, продолжуваме, значи бараме уште една 150-ка. Добро. Ако да, мислам, локални 150 денари има за 150 денари, одлично за почеток. Е, сега имаше ваков избор. Ова е влогот, така? Да, влогот е тоа. Дали сакаш да си земеш 150 денари? Добро. Дали сакаш да добиеш грепка? Добро. 150 денари, повторно милионер. Добро. Трета опција, да си ја гребеш тука, да си ја земеш со тебе, како сакаш. Ќе земам уште една, ќе ја гребам тука. Ајде. Ајде тука. Прво треба да тикнеме да видиме регуларно сѐ, така? Да. Што и да се случи, да знаеш дека овие седум се за тебе и си ги носиш дома. Добро. Па после друг пат. 150 денари, да. Одлично. Значи, ете така. Одиме на втор милионер. Ајде. Од втора 150, шанса. Следното поголемо 150, што е? 300 денари, па има 500, па 1000, па на па 5000. Така. Повторно од почеток, со среќа нека ти е и сите навиваме за тебе. Се смирија страстите надвор, претпоставувам, така мирни сме сега, добро. Сега отпосле сите ќе сакаат. Да, чекаме добивката. Сега знаеш, точно сите ќе кажат: „А што не кажавте дека сте тука?“ А едвај најдовме сега на почеток. Ама ете, Филип си се. Имам 250. Ајде пак. Пак да бидете во игра. Не имам милионер. Ќе видиме. Значи, повторно сега, за сега на 150 одиме. Да, да. Добро. Ако? Скромно. Зошто да не? Ќе ме мака ако нема. Пак има 150. Одлично. Ајде, трета среќа. Одлично. Морам повторно да го прашам. Да, ај, прво провери си, Тоше. Да, да провериме дали е сѐ регуларно. Повторно. Сакаш уште една? Сакаш 150 денари? Сакаш, ако сакаш уште една, дали да ја гребеш тука или сакаш да ја земеш? Ќе ја гребам тука. Ајде. Ајде, среќното место е тука. Добро. Не сме дошле за џабе дури до Виница, така? Ајде. Се надевам дека твоите работодавачи имаат разбирање. Добро. Сакаш да ги поздравиш јавно вака? Поздравија Винсат Кабел Виница. Ете така. Така што сѐ ти е простено сега. Добро. Кажавме со среќа овој пат, трето? Да, со среќа, со среќа на сите. Ајде, во еден глас сите, со среќа. Мислам, молчеливи се, љубоморни се. Е, така. Да, така. Скопје. Ама немаат лоша душа. Немаат лоша душа. Како кој сега, видиме. До каде сме, Филип? Се по едно. Се по едно до сега. Да. О, ај сега да видиме по две, нека почне негде, за да знаеме за што да навиваме. Како можеше вака да се расшара? Се по едно. Што значи, сега мора веќе некој нешто две да има. Две барем, две. Што имаме две? Ништо. Третата среќа. Не е убаво. Не е убаво, не се насмеа. Не е убаво. Два милионери, еден мега, 500, 50 илјади, 100 илјади, 500 илјади. Сепак нека провери Тоше, не си има случајно и друг пат нешто да не видим, да не догребеме, а всушност да било добитно. Ајде. Да видим што ќе каже и компјутерот. Компјутерот вели, ништо не е добитно. Да. Ама, добро, барем ќе го мразиме компјутерот, така, компјутерот, да. На него ќе биде целата бина. Филип, рековме дека тоа не е се. Значи, ти благодарам што се обиде денес. Добро. Забавно е, нели, да се гребе. Овие се за тебе. Добро. Немаш потреба овде да ги гребеш, станува збор за седум гребки урбан стил. Добро. Главната награда ти е електричен скутер. Добро. На струја. Бесшумен, така што мислам добро дека ќе ти дојде. Секако има и вредни парични награди. Ова си е лично вака за тебе, земи си го, уште еднаш многу ти благодарам. Хвала. Се гледаме друг пат, се надевам, Филип. Поздрав и до колегите твои. Хвала, хвала. Поздрав и на вас. Ајде, чао. Ајде, чао. Тоше, и тебе многу ти благодарам на гостопримството. Благодарам и на вас, многу ми беше. И можеби ќе се видиме повторно. Дај Боже да се гледаме за убави работи. Да, одлично. А ние сега се враќаме во студио да видиме кои тројца гледачи денес ќе имаат најмногу среќа.